Здраво живо, јас сум Димче, добро дојдовте во уште едно моје видео и добро дојдовте во првата епизода од Беседи во природата. Имено почнувам серија на разговори во природа или беседи, каде што ќе посетувам убави места низ нашата убава Македонија и ќе беседиме на најразлични теми. Теми кои што не можете да ги сретнете често, ќе пробам да ги обработам и да ги разговараме. Па така, за денеска прва тема ми е што знаеме за природата, дали природата е опасна и дали градот е безбедно место за живење и дали направивме правилен чекор кога ја напуштивме таа безбедност и сигурност на природата и ја заменивме за опасниот град. Иве носам да ви го покажам Велешкото кале, преубавата клисура на реката Тополка, едно од моите омилени места во околината на Велес, кои што често со драго срце ги посетувам. И приметив нешто, кога доаѓав тука, ова место се наоѓа на спротивниот крај од градот Велес, а мојот имот е на другиот крај на градот Велес, понатаму, значи калето, Велешкото кале се наоѓа на страната од кај Кавадарци. И требаше да го поминал цел град за да дојдам тука. И кога минав низ градот, се чувствував напнато малку. Прво сега кога беше загадено, беше магливо, зимско утро Велешко. Можете да претпоставите какво е, сите живеете во град. А меѓутоа тоа чувство на напнатост, на несигурност, траеше низ цел град доека одев. И кога стасав на ова место, на овие преубави ридови, јас осетив олеснување, осетив убаво чувство и осетив пред се безбедност. И токму за тоа сакам да зборувам, односно да ви одговорам на тоа прашање што го добивам често, а тоа е нели се чувствувам небезбеден во природа. И јас мислам дека е спротивно. Мислам дека човек е небезбеден само во градот, додека во природа си тотално безбеден, затоа што тоа го кажуваат и бројките, односно статистиката, и размислувајќи на таа тема, попат отворив интернет, отворив полициски билтен, да видам што се случило само во едно деноноќие во градот. И не би сакал да ви кажам сите тие случаи, знаете сите што се случува во едно деноноќие во градот. Но од друга страна немаше никаква повреда на човек или било што предизвикано на некој што престоило во природа. Например, напад од канаринец, не знам, напад од гулаб, не знам, напад од зајак немаше, напад од мечка никогаш не имало. Многу ретко, не знам, напад од волк немаш исто така, не знам кои се други опасни животни во природата со кои што не плашат. И јас сватив дека е створен само еден наратив во кој што природата се карактеризира како опасна, место кај што живеат дивите животни, а градот е безбеден. А е обратно. Можете да го замислите тоа. Как успеал некој толку многу да не излаже и каква е таа моќ што има некој над нас, што не убедил дека ова е опасно, а градот таму е безбеден. Тој наратив постои и јас би сакал да го охрабрам сите и да ви кажам дека единствено место кај што е човек безбеден моментално и кај што би можел да се чувствува лесно, убаво, е природата. Баталете градовите.
Градовите се само за забава. Една дистракција на човекот од животот. Ништо повеќе. Ако сакате да се дистрактирате или да се оттргнете од тоа што ни е дадено од Бога, а е така наречен живот, тогаш тука ви се градовите, одите таму, наоѓате занимација и не мислите на животот, односно не живеете. Ете, тоа го заклучив јас од една моја прошетка низ мојот Велес. И верувајте, беше многу напнато и многу загадено. Затоа сега ајде да ве прошетам малку по ова убаво кале, да ги видиме ако има некои остатоци од градби горе, да ви ја покажам околината и заедно да уживаме во природата. Па еве да ве запознаам и со стариот град Велес. Ова се остатоци од некогашниот град Велес или Велешкото кале, а Велешкото кале се наоѓа на неверојатно енергетско место, чисто енергетско место, затоа што се наоѓа на рид кој што е опкружен со две реки. Од едната страна е Вардар, од другата страна е Тополка. И овој град е многу чист енергетски и мислам дека порано луѓето знаеле на какви точки да ги поставуваат градовите, па така да повеќето стари градови, ако не и сите, се направени на високи места, на енергетски точки, кои што служат да ве наполнат со енергија од мајката земја. Па така, доколку сте во близина на Велес, посетете го ова енергетско место или стариот град Велес, кој што се наоѓа на влезот од Кавадарци за сегашниот град Велес од левата страна. Ако го посетите, кажете ми што се осетиле, затоа што јас секогаш кога доаѓам на ова место се полнам со убава енергија, како и во повеќето стари наши градови. Толку од ова видео, прошетката заврши. А ви благодарам што бевте дел од првата епизода на Беседи во природа. Се надевам ви се допадна темата која што работивме. Се надевам ви беше интересно местото што го видовте. За предлози за каде да снимам и на кои теми, слободно пишете ми во коментар, а јас ќе се потрудам да го посетам тоа место и да обработам таа тема што ќе ја предложите од моја гледна точка и на мој начин. А ви благодарам, зад мене е градот. Јас треба да го поминам градот, да се вратам на мојот имот. Држите ми среќа. А со вас се гледаме во некој моје наредно видео или низ нашата убава Македонија. До тогаш, останете ми во добро и се гледаме.